Здраво на сите чуѓиња, здраво на сите што не се чуѓиња, тоа не е битно во видео. Прво на почетокот сакам да кажам, ако случајно лесно се навредувате, ете ви го горе копчето X, изгасете го видеото и не го гледате видеото затоа што најверојатно ќе се пронајдете во видеото и има шанси да се навредите ако сте некои такви лигави човечки существа. Знам дека на мојов канал највише идеме на тоа да се смееме, да се зафркаваме и тоа е најбитно, ама не можев да издржам, морам да го направам видео. Пред да почнам, за да сватите што у ствари зборам, предпоставувам дека повеќето сте виделе за Амазон и за шумите во Амазон дека горат, дека буквално кислородот што го дишеме, таа шума го создава и ние го губиме, веќе нема да го имаме. Тоа е моментално нешто што не цел свет се збори, значи сегде се збори. На помали размери исто така во Велес, скоро гледам дека се дешава нешто слично, така да сите што со Велес издржате, се надевам дека се е окей, и се надевам дека ќе пройде што поскоро. Е сега вака. Прво нешто. Гледам дека многу од вас ја сакате природата. Да? Шернувате видеа за Амазон, за пожарите, шернувате видеа затоа што никој демек не се грижел, шернувате видеа како луѓе мачат животни и ги хейтате луѓето, односно го правите тоа што треба, како кажувате дека тоа не е добро, ставате на стори такви видеа и тоа е браво, тоа е за пофала. Е сега, има тип на луѓе кој што кога ќе видат како става некој такво стори за шумите или за такво нешто, му пишуваат зашто става стори, нема ништо да смениш. Точно, ништо нема да смени. Ни јас ова видео нема ништо да смени. Колку ќе го видат? 500 души? 1000 души ќе го видат? Ќе се смени нешто? Ништо нема да се смени. Го правам видеото само за да покажам на која група на луѓе припаѓате. Прво, ако си под 14 години, не се пронаоѓа нигде затоа што уште немаш, не ги правиш свесно поставките. Ако си на 14 години, онда пробај да се пронајдеш. Шумите што гора, во Амазон, таму што ги гледате дека пожар има на сегде, прво нека ви биде јасно дека не е природен пожар. Тоа е направено од луѓето што владеат со цел свет. Значи, тие луѓе што се на фрвот илуминати, како сакате кажете ги, тие го прават тоа со цел за да има помаце кислород за нормалниот народ и ние што сме обичите смртници, повеќето да изумрат, а они богаташите да останат на врвот, да останат живи. Е, сега, тие што го шернувате тоа на стори, дека има пожар, дека никој не мрдна со прст, дека во Париз кога гореше една кула, сите ома донираа за да се поправи, а сега кога гори најголемата шума на светот што ни дава кислород буквално, никој не реагира. И вие тоа го ставате на стори. Браво. Вие не сте како ѓубринјата што го запалиле пожарот. Или сте? Значи вака, не ми е битно дали сте го споделиле видеото на стори. Не е битно дали сте веган, дали ги сакате вие многу животните па не јадете месо, па сте вегетаријаници или веган, па ја зачувувате природата. Дали ставате постови, дали ставате слики, дали пишувате огромни текстови за тоа дека никој не ја чува природата. Ништо тоа не е битно, ако, пазете сега, ако сте јадели сладолед и сте го фрлеле на елончето на улица, ако сте пушеле цигари, ако сте изгасили од земја, ако сте ги правеле тие работи, ако некогаш во животот намерно сте поведели животно, намерно, свесно си јадел чипс и си го фрлил пакетчето на улица надвор, си пушил цигара, си изгасил да земја цигарата, ти си исто такво ѓубре, како и тие ѓубриња што го запалиле Амазон. Значи, не е битно дали си ставил стори, дали си веган, значи, ништо тоа не ти значи ако имаш некогаш во животот фрлено ѓубре на земја. Ако имаш тоа направено, джабе ставаш тори, джабе си веган, джабе ги сакаш животните и природата, пошто лажеш, не ги сакаш. Е сега, за тие што ви е криво, како еј сум фрлил, ама не сум бил свесен, не сум сакал да фрлам, сакам да го поправам тоа. Јас сум моментално во Чешка, така да нема шо да се мешам во Македонија, не ни можам да дојдам во Македонија моментално, ама
Може би го знаете, може би не го знаете, ютубер Перо Зеро. И он направи видео каде што не ја предизвика мене, ама тоа не е битно затоа што не може да ме предизвика, не сум во Македонија. Он направи видео каде што оди на локација каде што има расфрлано ѓубрени земја, како Македонија што е сегде. Зима кеси, зима ракавици, го чисти местото и си оди со вреките за ѓубри и ги фрла. Доколку ти сакаш више да не си, ако некогаш си фрлил ѓубре на земја и сакаш да не си у иста група со тие што го запалиле пожарот, ако сакаш да не си у групата на ѓубриња од луѓе, оди, најди такво место, собери го во вреќа, сликај го, такни ме мене или Перо Зеро или било кој од мене, такни ме на Инстаграм исто, јас ќе го споделам тоа и така ќе си ја поправиш грешката што си ја направил кога си фрлил ѓубре или кога си фрлил цигар. Тоа уште еднаш разберете, нема да го смени светот. Тоа што ти ќе отидеш на едно ќоши, ќе собереш, ќе исчистиш ѓубре, нема да го смени светот. Ама ќе те смени тебе. И ако сите се сменат себе, тогаш светот ќе биде сменат. Ама многу луѓе не го сваќаат тоа. Мислат дека можат да одат да гасат цигари од земја, да фрлаат хартивчиња, да фрлаат чипс на земја и дека после можат да одат дома, да седнат на телефон, да најдат пост од шумата од Амазон, како гори или од некој животно, како е малтретирано, и тоа да го стават на стори, и они да пишат дека леле ова е лошо, леле ова... Значи, исто како ти да си го направил. Ако одиш и ако фрлаш ѓубриња по земја, ако гасиш цигар од земја, исто е како да си ја запалил шумата, исто е како да си го малтретирал животното. Значи, дали ја уништуваш природата 1% со тоа ѓубрето што си го фрлил на земја од чипс или цигарата? Или дали идеш ја палиш Амазон и малтретираш животни? У секој случај ти ја уништуваш земјата. У секој случај ти спаѓаш во истата група на ѓубриња што постојат во земјата. Значи, да не се разбереме погрешно, јас не сакам да кажам дека вие сте лоши доколку сте го направиле тоа. Секој си има право да прави што сака. Значи, секој си има право да прави што сака. Нема кој да ти каже што не смееш да правиш. Тоа го кажи како Рото пред хомото видео. Ама, со тоа што ти го фрлаш ѓубрето на земја, не му даваш на тој до тебе, на брат ти, на твојот пријател, не му даваш онија си го живеат животот како што сака. Затоа што немам уште многу време, планетава 10 години максимум ќе издржи. Значи, служете ме, 10 години е максимум што ќе издржи. Така да сите што сте мали, што сте деца, што гледате видео, жал ми е што сте родени во една ваква планета, каде што нема да доживеете да бидете најверојатно татковци или мајки, нема да доживеете пензија, нема да доживеете возрасен живот. Доколку имате 10 години, ќе стигнете до моја возраст, до 20 години, толку земјата последно ќе заврши, затоа што нема да обстои земјата толку, со сите мразови, со сите пожари, нема да издржи земјата толку, така да ми е жал за тоа. Затоа ќе направам посебно видео. Само во ова видео сакав да го кажам на кратко тоа, дека не се преправајте дека ви е жал со тоа што ставате видеа и сториња, не се преправајте дека ви е жал со тоа што ставате како животни се тепани, не се преправајте дека ви е жал со тоа што сте вегани за да ги зачувате животните, ако после тоа идете надвор и пушите цигари, јадете чипси и ги фрлите тие на земја. Значи, не глумете, не се преправајте, доколку не се преправате, онда секоја чест. Доколку јас лично во животот никогаш немам фрлено ѓубре на земја. Постојат канти, јас имам доволно мозок кој ќе го изедам чипсот или смоките или чоколадото или било што, пошто не пушам, не кажам цигарата, ама за тие што пушите цигарите, имам доволно мозок да отидам до канта и да го фрлам во канта, затоа што кантата е за тоа. Нели? Канта е за ѓубре. Шолјата е за серење, со опроштенен израз. Шолјата е за серење. Иди во лабавото, посери се. Иди. Ако го правиш тоа, однако ќе да фрлаш ѓубре на земја. Ама пошто знам дека не идеш во лабавото дома да сереш, туку во лабавото ми е садови, така да кантата е за ѓубре, не е улицата. Ако улицата е за ѓубре, тоа покажува само дека ти, драг господин или господице, немаш доволно интелигенција во црпката што нарекуваш глава. Дечки, фала ви што гледавте видео. Се враќаме со видеа понатака. Останете насмејани ако не сте искочете надвор, направете нешто што ќе ви стави насмевка на лицето. И тоа е тоа. Се гледаме во наредно видео.